Се вратат дома, поблиску до родниот крај. Ова е нашиот дом. Ова се моите луѓе. А тука човечки е да се копнее по чувството дека си свој на своето. Човечки е да го поставиш прагот и истиот да го браниш. Сум прошетал многу и сум го научил принципот на сожителство. Затоа никого не сакам да омаловажувам. Никого не сакам да го угнетувам. Никого не сакам да го гледам како граѓанин од втор ред. Нам, Македонците, тоа ни е во крвта. Но исто толку не сакам да ме омаловажуваат, угнетуваат, да ме ставаат во подредена положба и тоа во сопствената земја. Ова е заедничка Македонија. Друга немаме, ниту пак посакуваме. Но оваа ќе ја браниме и ќе ја браниме нејзината унитарност. Не треба вам да ви кажувам дали е тоа лесно. Вие сте биле и ќе бидете нејзиниот браник. Затоа од овде да порачаме. Ова е мултикултурна и мултијазична земја и никогаш нема да дозволиме да биде бикултурна и бијазична. Овде секој има право да се чувствува дома. Затоа ги потсетувам сите оние кои се обидуваат некого да го стават да биде порамноправен од останатите, дека тоа нема да ви помине. Граѓани на заедничка Македонија, ќе останиме на улициве додека не се осигураме дека сме одбраниле нашата татковина. Да се сплотиме, не има сѐ повеќе. Ова е моментот кога треба да окренеме гласот и во таков рик да извикаме: „Не ни требаат вашите бои, нам црвената и жолтата ни се доволни. Црвената линија ја поминавте, но црвено-жолтата никогаш нема да ви дозволиме да ја минете.“ Да живее заедничка и унитарна Македонија! Да живее Македонија!